Не е изненадувачки намалени од број на популацијата која живее тука. Дури лично јас сум очекувал дека нема да стигне ни до толку. Прилично ние знаемо колку луѓе живеат, кои што се на некој чан резидентни, редовни и жители во државава. Крајот на краиштата, барем, ќе бидеме начисто во однос на планирање на сите активности во образование, во социјалната структура и на институции и мрежи, во здравство и во култура и слично, затоа што ние имаме на некој начин училишта кои што функционираат се уште со училница со 3 ученика, со 4 ученика, а се бараат да се градат нови капацитети кои што можеби не се потребни. Академик Беджети, перманентно се задолжуваме. Дали уште колку можеме да одиме нагоре? Значи, ако влегувате да анализирате јавен долг на сите земји членки на Европска Унија, не зборам за Грција која што стигна на 200% од бруто домашен производ. Не зборам за екстремните ситуации на држави кои што порасна долго за една година по 15% од бруто домашен производ. Кај нас порасна долго за околу 10% од бруто домашен производ. Но да не заборавиме дека некаде интервенцијата на државата беше околу 11% од бруто домашен производ. Така да, ние бевме високо задолжена земја, бевме со 51%. И сега сме негде на 62, 3, дури 4%. Ќе зависи како ќе заврши годината. И неколку пати јас го подвлекувам ова од нашите анализи, истражувања, научни се разбира, оптималниот, би рекол, оптималната граница на јавниот долг на Република Македонија се движи околу 52 до 54%.